Работно со зголемен број служби и патроли ангажирани во текот на новогодишните празнувања со засилена превентива, вака полициската станица од Кочани беше организирана изминативе неколку дена. Со таква динамика ќе продолжат работните активности и за време на божиќните празници, соопшти командирот на полициската станица Горан Јакимовски при денешната средба со градоначалникот на општина Кочани Николчо Илиев. Празниците главно поминале мирно, со минимални нарушувања на јавниот ред и мир, пред се од семеен карактер, со една сообраќајна незгода со мала материјална штета и без тешки кражби и разбојништва. Службите сметаат дека ова е резултати на зголемените превентивни дејствувања. Најголемо внимание било посветено на регулирањето и контролата во сообраќајот и при најголемата фреквенција во градот на секоја крстосница имало сообраќаен полицаец. Имајќи го предвид интересот за престој на спортско-рекреативниот центар Пониква во идниот период, полициската станица ќе даде приоритет за регулирање на сообраќајот и на оваа делница. На средбата со командирот Јакимовски, градоначалникот Илиев истакна дека од полициските служби очекува добра соработка во 2019 година во интерес на безбедноста и сигурноста на нашите сограѓани.